Тргнаа канариите да ги канат Делчевци на деветата традиционална пијанечко-малешевска свадба. Со погача, со колачиња, со бомбони, со ракија ќе ги каниме Делчевчани на пијанечко-малешевската свадба. Членовите на КУД Гоце Делчев од Делчево се подготвени за традиционалната свадба. Изработиле 2000 свадбарски крпчиња, но по своите домови ќе сместат и над 250 гости од целиот Балкан. Најголемиот број го очекуваме од Република Бугарија, бидејќи сега во моментот ние работиме на проект за подобрување на квалитетот на живот во пограничниот регион. Веќе во четврток во домот на момчето ќе се меси погачата плетеница, а в петок има етнографска изложба. Главната имплементација на свадбата е в сабота. 14:30 ќе биде големото свадбарско оро, пропратено со дефиле, кој ќе дефилира до манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија, каде ќе се одржи и свадбарскиот ручек на стар автентичен начин и овде ќе бидат изведени обичаите, стројавање на невестата, доаѓање на сватовите, водење на невестата на вода, бакнување на рака, натфрлување. Цела недела Делчево ќе биде во знакот на свадбата на младенците Делче Маринков од Град и Виолца Лека од Тирана, Албанија. Утре ќе се одржи обука на сватовите и младите кои треба да ги научат свадбарските адети од Пијанец, а в четврток делчевските играорци ќе бидат домаќини на меѓународниот форум со учество на уметници од Македонија и Бугарија. Пијанечко-малешевската свадба ќе биде пропратена со настапот на фолклористите во рамките на 39-тиот меѓународен фолклорен фестивал.